Почитувани дами и господа, добре дојдовте на оваа значајна свеченост, со која обележуваме 25 години од постоењето на Македонското научно здружение за аутизам. Ова е навистина посебен момент за сите нас, момент за да ја славиме посветеноста, континуитетот и успехот на здружението, кој несебично придонесува за поддршката и инклузијата на лицата со аутизам. Преку оваа програма ќе се подсетиме на досегашните достигнувања на МНЗА, ќе ја истакнеме силата на заедничката работа и ќе споделиме визии за иднината. Голема благодарност на сите кои во изминатите 25 години беа дел од патувањето на МНЗА, од основачите и активните членови до родителите, институциите и поддржувачите. Ви посакувам пријатна атмосфера и инспиративен ден. Продолжуваме заедно со истата решителност и љубов кон нови успеси. Со особена чест и задоволство ги најавувам нашиот прв говорник, професорот доктор Владимир Трајковски, председател на Македонското научно здружение за аутизам и еден од неговите основачи. Повеќе од 2 децении тој со посветеност и несебична работа ја води оваа организација, оставајќи значаен печат во науката, едукацијата и поддршката за лицата со аутизам и за нивните семејства. Неговата визија и труд се причина што денес стоиме тука, обележувајќи 4 век од исклучителните достигнувања. Професорот ќе ни се осврне на патот што тие го издвоија 25 години МНЗА, традиција, континуитет и посветеност. Ве молам да го поздравиме со голема аплауз. Добро, господина Лазана. Мене ми се брзаше, изгледа избрза малко, но нема врска. Нетрпение. Почитувам декан на Филозофскиот факултет, професор доктор Оливер Макевски. Почитувам продекан на Филозофскиот факултет, професор доктор Огнен Спасовски. Почитувани членови на Македонското научно здружение за аутизам, ценети гости, драги пријатели, студенти на Филозофскиот факултет, родители на деца со аутистичен спектар и самите деца со аутистичен спектар, што денес се тука со нас, дами и господа. Денес сме овде заедно обединети во нашата заедничка визија и посветено за да одбележиме значаен јубилеј. 25 години постоење од нашето здружение. Создадени на крајот на минатиот милениум. Успешно чекориме во новиот милениум. 4 век, исполнет со напорна работа, несебична поддршка, трајни заложби за подобрување на животот на лицата со аутизам и секако на нивните ценети семејства. Во текот на овие години, Македонското научно здружение за аутизам прерасна во силен сојузник на институциите, организациите и професионалците кои се борат за подобра инклузија, образование и поддршка за лицата со аутизам. Ние, членовите на МНЗА, изградивме заедница заснована пред се на разбирање, почит и секако солидарност. Почетоците беа скромни, но исполнети со голема решителност за успех. Еден мајски ден, заедно со професорите Спировски и Ардински, за жал веќе покоен, ја иницииравме идејата за основање на здружението. Наскоро ни се придружија и доцентите во тоа време, доктор Драгослав Копачев и доктор Кристин Василевска, а здружението официјално го регистриравме во тогашниот основен суд 1 во Скопје. Основачкото собрание се одржа токму на денешен ден, 22 мај 2000 година, на Медицинскиот факултет, каде што беше и седиштето во првата година, каде што 15 на колеги и колешки од тогашниот институт за дефектологија при Филозофскиот факултет, Институтот за имунобиологија и хумана генетика, од Медицинскиот факултет го основавме Македонското научно здружение за аутизам. Од тогаш па наваму ова здружение растеше, се развиваше и надминуваше бројни предизвици, но секогаш остануваше доследно на својата мисија. На овој свечен ден, 22 мај, сакам да упатам искрена благодарност до сите вас, членовите, поддржувачите, волонтерите, кои несебично го вложите својот труд, знаење и љубов, за да го направиме здружението она што е денес. Вашата посветеност и хуманост
се најголема инспирација за сите нас и така ќе биде. Во текот на овие 25 години, нашето здружение постигна доста значајни резултати, од кои што би издвоил неколку сега. Со цел да се подигне свеста и знаењето за аутизмот, нашето здружение организираше едукативни активности кои вклучува домашни и меѓународни експерти. Имено бевме организатори или соорганизатори на 6 семинари и симпозиуми во земјата и странство, 5 меѓународни конференции кај нас. Исто така во нашата држава организиравме 3 трибини за Даун синдром заедно со колеги од Хрватска, десетина работилници, а во последните 5 години организиравме околу 50 вебинари со светски експерти во областа на аутизмот, како и секако и наши професионалци. Остварени се студиски посети во Полска, Естонија, Холандија, Англија, Германија, Србија, Хрватска и други држави. МНЗ во моментот е соиздавач на списанието Journal of Health and Rehabilitation Sciences, чиј што издавач е Универзитетот Alma Mater Европеа од Словенија, а во минатото бевме и соиздавач на други две списанија. Долго време на факултетот или во приватните центри нудевме бесплатни диагностички услуги и совети за третман на децата со аутизам и нивните семејства. Залагајќи се за правата на децата со аутизам, успеавме да обезбедиме подобри услови за инклузивно образование во училиштата и редовните наставни програми. МНЗ учествуваше во 20 научни истражувања и проекти, главно меѓународни, кои придонесоа за подобро разбирање и поддршка на лицата со аутизам. Во време на 3 пандемиски години дававме онлайн поддршка преку советување, емотивна поддршка и информации за правата и услугите достапни за лицата со аутизам. Редовно укажувавме за потребата од вработување на возрастните лица кај надлежните авторитети преку иницијативи кои помагаат на лицата со аутизам да најдат своја работа. Залагајќи се за правата на децата со аутизам, успеавме да обезбедиме подобри услови за инклузивно образование во училиштата и секако добри редовни наставни програми, колку што беше во наша можност. Секој човек со аутизам е единствен, со своите способности, потреби и начин на изразување. Тие ни носат нови перспективи, збогатувајќи ја нашата заедница со нивната посебност, таленти и неисцрпна енергија, што впрочем ќе видиме во денешната програма, дел од нив. Македонското научно здружение за аутизам има незаменлива улога во поддршката на оваа популација. И ова не е нескромно да се рече. Понатаму, нашата посветеност, труд и љубов кон лицата со аутизам придонесува за значајни промени во македонското општество. Благодарение на МНЗ, многу семејства ја добиваат неопходната помош и поддршка. Здружението ја подигнува свеста за аутизмот, промовирајќи разбирање, прифаќање и емпатија. Преку едукација и истражување се подобруваат условите за живот на лицата со аутизам, помагајќи им да ги развијат своите потенцијали и да најдат своја улога во македонското општество. Нашите активности не само што нудат директна поддршка на лицата со аутизам и нивните семејства, туку и поттикнуваат заедница за да се заедницата да се обедини и да стане по-инклузивна. Создаваме средини каде што разликите се слават, каде што секој индивидуа е вреднувана и разбрана. МНЗ представува столб на надеж и промена, доказ дека љубовта, разбирањето и заедничката работа можат да го направат светот едно подобро место за сите нас. Нашата посветеност е од непроцениво значење за општеството, а нашиот труд покажува дека заедно можеме да изградиме една по-поддржувачка средина. Аутизмот, знаете дека е глобален предизвик кој бара голема внимателност, емпатија и поддршка од сите нас. Но преку посветеност, разбирање и заедничка акција можеме да создадеме еден подобар и поправеден свет за лицата со аутизам и нивните семејства. Постојат значителни предизвици што ги носи оваа состојба, како што се рано диагностицирање и интервенција. Во многу земји диагностицирањето на аутизмот знаете дека доцни, што може да го ограничи пристапот до рана интервенција и поддршка. Сметаме дека овде направивме прогрес во однос на состојбата од пред 2000 година. Пристап до едукацијата, образовните системи во многу земји не се адаптирани за потребите на децата со аутизам, што значи дека тие не добиваат квалитетна и инклузивна едукација. На ова поле, авторитетите од нашата држава мора да работат уште многу. Свест и разбирање
И покрај напорите за подигнување на свеста постојат многу стереотипи и предрасуди за луѓето со аутизам. Ова може да доведе до социјална изолација и неразбирање. Пристап до здравствена нега. Многу лица со аутизам и нивните семејства немаат пристап до неопходната здравствена и психолошка нега и поддршка. Правна заштита. Во многу земји лицата со аутизам немаат соодветна правна заштита и поддршка за нивните права и интереси. Ние во оваа насока во 2002 заедно со професорите Спировски и Јајдински објавивме и брошура за правата на лицата со аутизам во Македонија. Светската здравствена организација и други меѓународни организации активно работат на подигнување на свеста, подобрувањето на условите и промовирањето на прифаќањето на лицата со аутизам во општеството. Еден од значајните чекори во оваа мисија беше одлуката на Обединетите нации да го прогласат 2 април за меѓународен ден за подигнување на свеста за аутизмот, поттикнувајќи глобално разбирање и поддршка. Македонското научно здружение за аутизам со гордост беше пионер во Македонија, чествувајќи го овој ден уште во 2011 година, само 4 години по неговото официјално прогласување. Во 3 наврати организиравме големи манифестации, а заедно со група родители имавме чест да бидеме примени од поранешниот председател на Републиката, доктор Ѓорѓе Иванов. Овие моменти беа важен сигнал дека аутизмот е прашање кое навистина заслужува внимание, грижа и посветеност од целото општество. Глобалната заедница мора да работи заедно, градејќи поинклузивно и поправедно општество. Иако предизвиците се големи, секој чекор напред носи значајно подобрување во животот на милиони луѓе ширум светот. Дозволете ми на крајот, со длабока почит и искрена благодарност да се заблагодарам на основачите и сите членови, и минати, и сегашни, кои со својата несебична посветеност го изградија во здружение во она што представува денес. Особена благодарност упатувам до Филозофскиот факултет во Скопје, нашиот дом и силен поддржувач низ годините, како и до родителите и семејствата на лицата со аутизам во Македонија, кои верува во нас и продолжува да ја градат оваа заедница со својата доверба и поддршка. Голема благодарност заслужуваат МЦМС, Министерството за финансии, Министерството за образование и наука, кои во почетокот ни помогнаа со финансирање на значајни проекти, како и нашите партнери од земјите во ЕУ и Европската комисија, кои со својата поддршка го овозможија нашето активно учество во меѓународни проекти, каде и денес играме значајна улога. За ова подосна ќе видите од колешката Весна Филиповска. Неизмерно сме благодарни на сите донатори и поддржувачи, чии имиња ќе бидат истакнати во делот за доделување на благодарници, како и секако на магистар Ирена Стојановска, Теја Петрушева, магистар Фики Гаспар, Весна Филиповска, магистар Розалија Бошковски, Стојан Антонов и на студентите од Институтот за специјална едукација и рехабилитација, кои со својата ангажираност и посветеност го поддржаа организацијски овој денешен свечен настан. Оваа прослава не би била возможна без вас, без вашата посветеност, љубов и безусловна поддршка. Ви благодарам што сте дел од оваа приказна и што заедно продолжуваме да градиме подобро, поправедно и поинклузивно општество. Нека оваа прослава ни биде потсетник дека нашата борба за подобар и поправеден свет за лицата со аутизам не застанува тука. Да продолжиме заедно да се залагаме за позитивни промени и да создадеме уште поголеми успеси во годините што доаѓаат. Ви благодарам за вниманието.